По повод новогодишните и божикните празници, асоцијалистите да бидат уште поубави за најмладите, Домот за доенчиња во Битола со бројни донации, по организираниот предновогодишен хуманитарен концерт од невладините организации Сфера и Инкогнито со собраните финансиски средства, денеска во Домот за доенчиња донираа едукативни играчки за децата кои се згрижени во овој дом. Целата иницијатива е од двете организации, значи од волонтерите кои установија дека Дедо Мраз е многу се помалце присутен меѓу најмладите, нормално меѓу децата, кои тука ги има на различна возраст и сакавме малце да ги изненадиме со овој убав гест. Традиционално, како и во минатите години, во посета на Домот за доенчиња беа и од регионалната комора на занаетчии Свети Спиридон од Битола, кои им ги разубави овие празнични денови. Денот на, така ние го викаме, на благодарноста или Коледе, денот кога треба да му се подари на дечињата љубов, среќа, да им се пожели безгризно детство, здравје. Традиционално секоја година ги посетуваме дечината, им подаруваме љубов. Предпразничните донации во Домот за доенчиња се чести, насочени кон децата со новогодишни подароци од храна и едукативни материјали, но дружбата е важна за нивниот престој во домот, со цел доближување на семејната топлина. Особено ми е драг моментот дека тие всушност нас не препозна како институција која што е специализирана да згрижува деца без родители, родителска грижа до 3 годишна возраст, меѓутоа институција која што поддршката на децата не може да ја оствари целосно доколку таа не е во соработка со локалната заедница, со сдруженијата, невладините организации како наши партнери, зашто социализацијата на децата првенствено може да се остварува само во една таква корелација на односи. Во Домот за доенчиња во Битола се сместени околу 70 деца, кои од година во година добиваат се поголемо внимание, а соработката со бројните сдруженија и невладини организации продолжува и во иднина.